Турција ја поддржува Македонија во остварувањето на стратешките цели за членство во НАТО алијансата. Ова денеска на премиерот Зоран Заев му го соопшти неговиот турски колега Бинали Гилдирим во рамките на официјалната посета на македонската делегација во Турција. Двајцата премиери разговарали за унапредување на економската соработка меѓу двете земји и зголемување на трговската размена. Премиерот Заев истакнал дека Македонија е подготвена да создаде услови за поголем број на инвестиции. Во таа насока премиерот оствари средби со представници на групацијата ТАФ, со која ги утврдиле приоритетите за инвестиција во Македонија вредна 45 милиони евра. Парите ќе бидат наменети за изградба на значени инфраструктурни проекти. Овие 45 милиони евра ќе бидат инвестирани во периодот од наредните неколку години, почнувајќи од веднаш, во нови градинки, во нови училишта, во нови локални патишти, нови канализации и системи за одводнување. И знаејќи дека ова представува сериозна потреба на граѓаните во Република Македонија, јас сум убеден дека навистина преку ваквите проекти ќе имаме општо задоволство и бенефит и двете страни. Во рамките на посетата на владино државниот врв, предвидени се и средби со председателот на Собранието на Турција Исмел Кахраман и шефот на државата Реџеп Тајип Ердоган.